Суперлигашот ГРК Тиквеш од Кавадарци продолжува со засилувањата за новата натпреварувачка сезона. По промоцијата на Тоше Ончев и Мохамед Азиз Бен Махфуд, третото летно засилување Боријан Цековски, ракометар од Свети Николе, кој во редовите на тимот од Кавадарци доаѓа од екипата на МРК Куманово. Се работи за 19-годишен кружен напаѓач и треба да биде големо освежување во тимот на ГРК Тиквеш. Низ кариерата покрај за МРК Куманово настапуваше и за КЛ 7, Свети Николе, Овче Поле, Радовиш и Младост од Богданци, каде играше како позајмен играч од МРК Куманово. Тренерот Кристијан Грчевски работи на ростерот, бидејќи за новата сезона влегува тимот со големи амбиции. А пред кавадаречкиот состав, покрај домашните предизвици ќе бидат и настапите во ЕХФ Европскиот куп. И за таа цел раководство на ГРК Тиквеш активно работи на подигање на квалитетот во сопствените редови. Нов тренер на Еврофарм Пелистер 2 е Бранислав Ангеловски, кој ќе го води Суперлигашот во новата сезона. Ова е своевидно враќање на Ангеловски во клубот, откако претходно беше играч на Пелистер, а до неодамна и спортски директор и тренер. Неговото претставување е предвидено за почетокот на подготовките на крајот од месец јули, кога истите и се закажани. Исто така од клубот информира дека Фарук Мемич ќе биде асистент на Бранислав Ангеловски и нов координатор на младинските категории.